Лоши одлуки и политики во водењето на економијата според бизнисот, но без посериозни скандали и некакви обвинувања на негова адреса, Драган Тевдовски ја напушта функцијата министер за финансии. Бизнисменот Горан Рафаеловски оценува дека на Тевдовски му пресуди тоа што кога ги носеше одлуките, особено крупните како промената на даночниот систем, немаше доволно слух за аргументите на реалната економија. Тевдовски требаше да го послуша стопанството кога му велеше дека да не го крене денеска персоналниот данок, туку да го крене после една година. Личната концепција на потребите на Македонија во овој момент и идејата е всушност главниот проблем, веројатно заради кој што, а немаше од друга страна, да е, како да кажам, повисперен да ги слушне тие што го плаќаат данокот. Тевдовски ќе остане запаметен по своите верувања и идејата за праведно општество, каде ќе се земе од богатите и ќе се даде на сиромашните. Но освен воведувањето по високи даноци, на што бизнисот жестоко реагираше и се противеше, Тевдовски за две години на функција ќе остане запаметен и по тоа што ја зголеми акцизата на нафтата за 3 денари, ги скрои двата најголеми буџети во историјата. Резултатите кои што ги остваруваме се многу позитивни, растот на платите после промената на власта е многу посилен во споредба со претходниот период. Еве во моментов, во првиве 5 месеци, во основа имаме раст на плати некаде од 3,4%, кој што е многу повисок од просекот, кој што изнесувал во некој 7 годишен просек некаде околу 2%. Во одбрана на Тевдовски застана неговиот поранешен советник Бранимир Јовановиќ. За него разрешувањето е неочекувано. Мислев дека Метлава требаше да ги фати оние кои работеа за личен интерес наместо за јавниот, оние кои местеа милионски тендери, оние кои трошеа државни пари, а ништо не работеа, напиша Јовановиќ на својот Facebook профил. Менаджирањето со државната каса за одреден период го презеде Заев, а според неговите зборови, Тевдовски ќе остане во неговиот круг како советник. Рафаеловски смета дека на тој начин премиерот ќе има можност од прва рака да се запознае со сите проблеми со кои се соочува македонската економија. За ефектите од потегот, бизнисот допрва ќе оценува.